По Шекспир, Ибзен е најпоставуваниот автор низ светските театри, а Хеда Габлер е една од неговите 25 драми. За жал, тој не е толку често поставуван низ театрите во Македонија. Токму тоа беше еден од предизвиците на Битолскиот народен театар да го постават ова дело на сцена, чија премиера имаше можност да ја види битолската публика. Драмата е напишана во 1890 година, а набрзо потоа првпат била изведена во Минхен и предизвикала жестоки полемики, одбивност и згрозување. Една од најинтригантните драми на Ибзен, во која авторот пишува за љубовта, измамите, љубовните триаголници и суровоста. Позната е како женски Хамлет, действието го пратат избрани композиции од музичката класика. Да, голем предизвик и голема храброст. Благодараме за честитките. Морам да признаем дека не знаев како ќе реагира публиката, иако, како што видовте, текстот може би поредко е поставуван од делата на Хенрик Ибзен и воопшто Ибзен како автор поредко се поставува, меѓутоа сите знаеме дека е од светската драматургија. Приказната е навистина многу слоевита. Вие видовте дека тука се работи за едни многу сложени и спреплетени меѓучовечки односи, просто како што е животот. И голема храброст, но ете, мислам дека одбрав одлична актерска екипа. Народниот театар од Битола навистина може тоа да прави вакви сериозни проекти, говорам на ниво на Македонија, затоа што јас многу добро ги знам останатите македонски театри. И гледате како е таа, мислам и визуелно и естетски. Сметам дека е, ќе видиме сега за како вид на публика ќе биде, вечерва беше премиерата. Јас посакувам представата да има така еден долг живот. Тоа е најубавото нешто за не само за ова, на сите представи на театарот што може да се случи. Велат дека музиката е јазик на душата. Го зедовте ли затоа пианото символично како представник на жената? Да, токму така, како што видовте, јас водејќи со самиот автор дека тој е почетник на модерната драма, Хенрик Ибзен, и дека е почетник на символизмот. И една приказна тргна од пијаното, каде што тој го представува ликот на Хеда Габлер, а останатите, како што видовте, се останатите инструменти, да, во оркестарот, кои што се возлучуваат гудачки инструменти, тие ја свират својата симфонија. Не се водиме како симфонија, како музичка форма, иако е одбран, како што видовте, и првиот, првата нумера е одбрана по Моцарт, по концертот број 21, по љубовната тема Елвира Мадиган. Имено се работи за таков еден љубовен триаголник. Тоа е најголемата скандинавска трагична љубов. Елвира Мадиган е всушност псевдоним за една циркуска играчка, значи жена која што играла во циркус, се влюбува во еден шведски литејн, кој што е мошне богат и обштеството не дозволува да биде тие заедно и завршува трагично, како во случајот со Хеда. Како што реков, да, музиката, односно вие рековте, музиката е, не знам, јас сум поврзана, сметам дека музиката може би за мен е една од најсилните уметности, таа е временска уметност, знаеме. И обожувам да експериментирам, иако овој пат за прв пат, не за прв пат, кога работев овде Вишновата градина, на моје огромно задоволство Маријан Ничак ја правеше музиката и, колко што знаете, ние добивме и награда на Прилипскиот фестивал. Меѓутоа сега е во тој поглед малку, значи инструментите не се во улога на музика, туку инструментите се во улога на некоја, односно имаат функција како да ги доопишат ликовите. Значи тие се веќе и имаат некоја поинаква драматургија во представата, како што видовте. Клавирот се користи, а никој не знае добро да свири. Тоа е исто како во животот, ние се трудиме, но прашање е дали знаеме, ние се умееме
da si odsviri melodijata onaka kako što si je zamislila me. Ja to ja go velam, ima nešto što se vika i sudbina. Најчесто луѓето се водат по некои пишани или непишани обштествени правила, значи треба вака да се живее или треба на некаков си начин. Треба ли може би порака на представата почесто да ја држиме диригентската палка и сами да го диригираме нашиот живот? Па тоа се рецепти кои што светските психолози, не знам, сите тие кои што ги препорачуваат, да, дека треба. Представата, знаете како, не нуди некој одговор. Напротив, мислам дека така дури и го збунува гледачот, бидејќи мислам дека не е токму лесна да се доживе, да се проголта ова горчлива приказна. Како и животот не е така лесен, ја тоа го велам како битер лемон, не малку представата. Па не знам, но битно е да не подсети дека, треба да сме, не знам, ете така, задоволни, храбри, но задоволни и скромни со она што го имаме, да уживаме во секој ден. Јас немам рецепт за животот, да имав инаку би правила, може би поинаков тип на представи. Така што велам, не знам, убаво е дури никогаш да не пораснеме. Мислам, моето мото е таман, кога мислам дека сум го нашла рецептот за животот, како треба да се живе, дека треба да сме помудри, похрабри, утредента се будите и наидувате на нова пречка. Меѓутоа, тоа е нов предизвик и затоа е животот убав. Сакав да го превземам тој ризик и предизвик заеднички со екипата, да го поставиме ова дело како современа театарска класика, истакна режисерката Ангеловска. Велат дека Хеда Габлер како женска улога е она што е Хамлет како машка улога во светската драматургија. Во оваа представа Хеда ја игра Габриела Петрушевска. Ибзен првпат во ова дело ја третира жената како индивидуа, која дава отпор кон традицијата, конвенциите, авторитетите и институциите. Морам да признам дека ова не е некој лик за кој што јас мислев дека ќе ме најде по патот. И многу ми изненади Звездана Ангеловска кога ми се јави некој месец пред да почнат сите припреми. Не знам, никогаш не сум помислала дека ќе застане вакво нешто. Во моментот кога тргнавме целото тоа да го работиме како процес, сватив дека има големо богатство во целото тоа што може да го понуди Ибзен како драматургија внатре. И мислам дека ова е едно од по-комплексните драматуршки подлошки на кои што сум работела, затоа што се работи за многу слоевит текст кој што мора да се наполни со односи, кој што мора да се исчепка многу добро, многу точно да се отвори. И намерата на режисерот беше во секој случај да стане актерска представа. Тргнувавме од повеќе правци за да стигнеме до некој крајен резултат, имавме различни амплитуди. Мислам дека стигнавме до еден резултат кој што е едно добро ниво и мислам дека со заигрување понатаму на представата, мислам дека уште повеќе ќе напластиме затоа што е многу богато внатре. Обично, и на самиот преснели кажавте дека ова не е представа која што нуди одговори, туку целта е секој гледач, секој кој што е гледал да се поставува прашања така и да потикнува прашања. Сега, вака драматуршки земено, Хеда Габлер самиот лик е во таа смисла неблагодарно поставен во однос на другите ликови, затоа што прашањата се секогаш во неја, во нејзини раце. Значи, таа го крои планот или намерата или гледа напред во оној момент кога ќе добие топката од другата страна. Така да прашањата што ги поставува Хеда, всушност ги поставува представата. И е упатена кон гледачот и мислам дека секој може да се препознае во некој лик од овие што ги понудивме, седум што сме на сцена, што стоиме, сигурно има некоја нитка која што вака. Тоа е едно одбрано мало друштво, а всушност целиот свет е едно одбрано мало друштво. Мислам, особено женските ќе се пронајдат во ликот на Хеда, особено денес, нели, кажуваме дека живееме во некој си современо општество, меѓутоа кога малку некој ќе сака да живее надвор од тие општествени, така да ги наречеме правила, тогаш е осудуван. Видете вака, значи, конкретно, норми, конвенции се затвори. Тоа е моје мислење, тоа е мислење на Хеда Габлер, тоа е мислење на секој од нас, кој што сакал да си го призна или не, се сретнува во таква ситуација во животот. И мислам дека
ona što go nudi na kraj sami od koncepta, odnosno kako puka toj četvrti čini to, a sudenje na Heda Gabler, odnosno nizini od pat, kako cela ta predstava da se slučuva pomegju dva ta istrelišta ki gi napravat Levborg i ta, znači vo tije, da kažeme, mik eden, se slučuva cela ta predstava, toga go opravduva i četvrti očin na kraj, i to je nezin pat kon svetlinata, slobodata. Секој мислам дека го патуваме, ама некогаш ќе подзастанеме, ќе се сопнеме или не знам како, ама мислам дека сите внатре длабоко го бара тоа. Тоа се делото бара мајсторска актерска игра, а во оваа представа истата е презентираат Марјан Георгиевски, Борче Гјаковски, Сонја Ошавкова, Валентина Грамусли, Огнен Дранковски и Катерина Аневска. Костимографијата е на Благој Мицевски, а сценографијата на Валентин Светозарев.